Извидничкиот одред Феникс заедно со спелеолошкиот клуб Златоврв оваа година за прв пат го организираат Плетвар Аутдор Фестивал, ќе се одржи на викендот од 28 до 30 август. Секако во ова ни помогнаа и многу други здруженија од Прилеп. Главната цел на настанот е да ја промовираме спасителната служба, планинската спасителна служба Златоврв, и да собереме средства за нејзино дооформување. За време на фестивалот ќе имаме многу различни активности, како што се стрелаштво, стреличарство, качување по карпи, качување во пештера, качување на врвот Козјак, посета на Дувава пештера, слеклајн, исто имаме и игри и трки за најмладите, една планинска трка, велосипедски трки, две, кратка и долга. Исто така има и скриено богатство за најмладите, каде што родителите со своите деца ќе можат да посетат и да ги најдат контролните точки кои што ќе бидат распространени низ целото село. Петок започнуваме од 16:30, прво почнуваме со свечено отварање на настанот, потоа продолжуваме со кино на отворено, логорски оган и културно-музичко образовна програма. Во сабота и недела започнуваме со тренинг на изгрејсонце, јога тренинг, потоа продолжуваме со кардио тренинзи, па ќе имаме планинската трка и сите активности ќе бидат од 9 часот до 18 часот слободни за сите посетители да можат да посетат и да ги искусат овие наши искуства, доживувања и да се запознаат со планинските спортови кај нас тука во Прилеп. Покрај останатите активности, имаме подготвено арена на овој фестивал. Ги покануваме сите заинтересирани да не посетат и да искусат нешто ново во нашиот град, затоа што пейнтболот во Прилеп е релативно нов спорт. Сакаме да го афирмираме, да го прошириме и да ги запознаеме сите учесници со пейнтбол.